Градското пристаниште во Охрид ќе добие лик каков што доликува на една туристичка дестинација. Неодамна се направи продлабочување и санација, а според планот треба да биде реконструирано и доградено за да обезбеди поголем простор за бродовите и за нивно впловување во случај на невреме и заштита од бранови, сѐ со цел подобрување на условите во бродскиот сообраќај. Во момент јас не можам да наведам никаква сума која што е потребна за да се направат такви инфраструктурни зафати. Меѓутоа, факт е дека и Охридското пристаниште во иднина ќе мора да претрпи определени измени и како санациони, така доградбени и така натака. Доколку дојде до неповолни временски услови, бродарите организираат стражи за чување на пловните објекти или испловуваат на побезбедни места. Се оценува силината на невремето и доколку дојде ситуација да бродот биде загрозен, односно да материјалите за врзување на бродовите, фортомите, уредот на бродовите, односно битвите и алките на пристаништето бидат доведени до точка до која што можат да попуштат, тогаш од страна на самата посада се испловува и се бега во побезбедни места, односно најчесто во Свети Наум. Направена е санација и продлабочување на пристаништето во Свети Наум, каде беше оштетен јужниот зид на кеот. Од капетанијата велат дека состојбата континуирано ја следат нивните служби и сметаат дека и двете пристаништа се функционални.